Ова не се снимки од акционен филм, туку овој настан се случи во Скопје и тоа во Трговски центар. Станува збор за пресметка на две мафијашки групи и се вели дека повторно било пукано во правец на Раде Трајковски Штекли. Ваков настан се случи на крајот на август, кога непознати лица од возило пукаа во друго лице, токму на паркингот на овој Трговски центар. Kjo këtu është hapësira ku janë dëgjuar sot të shtëna me armë zjarri dhe atë rreth orës 15 në qendrën tregtare Eastgate, ku kanë ngelur të plagosur dy persona. Снимено е движење на две лица кои се спуштаат по ескалаторот надолу кон гаражите, а непознато лице облечено во бел блузон се доближува и одгоре пука во нив. Полицијата се уште води истрага и вела дека наскоро ќе излезат со детали за случајот. Денеска од Трговскиот центар Изгейт во Скопје е пријавено дека е пукано со огнено оружје во правец на две лица кои се ранети и се испратени во болница. На местото на настанот се полициски екипи и се преземаат мерки за расчистување на случајот. Директорот на градската болница Свети Наум Охридски, Љубен Арсенков, во телефонска изјава рече дека еден од повредените е во тешка здравствена состојба и дека е во операција, додека другиот е примен на торакална клиника. Да. Донесени се двајца пациенти со прострелни рани во предел на стомахот и градниот кош, но различни позиции, меѓутоа едниот пациент веднаш после приемот и првичниот преглед е препратен на клиника за торакална, со другиот е веднаш влезен во операциона сала. Во каква состојба здравствена може да кажем? Крајно, во моментот се изведе оперативен запад, не би можело да прогностички никако да даваме некои прогнози во однос на исходот, меѓутоа се работат за сериозни сложени повреди во предел на стомахот и градниот кош. Од Изгет велат дека инцидентот се случил во подземните простории на објектот и дека продолжуваат нормално да работат. Министерството за внатрешни работи го има ликот на напаѓачот од Изгет, кој денеска ги рани Раде Трајковски Штекли и негов пријател, но уште трага по неговиот идентитет. Оттамо испрати известување во кое барат секој кој има сознание за лицето или го забележи веднаш да пријави во МВР.